појдов. Не појдов ни на свадбата негова со втората жена Марика. Ме дупна ѓаволот, појдов на закопот на Марика. По две недели ми прати стројници, а на шестата недела се зедовме. Вара тера се разболе. Бидејќи двете тасини жени се лекуваа дома, јас побарав лекување на болница, во Скопје. Е, а таму секоја им чест. Ни ме пцујат, ни ме тепат, дури ми дадоа и кревет со само уште една болна. Си реков, што молку се интересираат за мојата личност, брзо ќе ме излекуваат. И кога та се дојде да ме посети, му велам: спремај та се куќата, вароса и подмачкај, за ден-два сум дома. Мајка Атина, нека ми го испегла розе фустанот со раглан ракави, чевлите на штикли нека ги светне, ако биде, да биде. Раскренете одовде, се што треба да се раскрене. Е, сега вака, донесете ги прво двете малечки масичиња и поставете ги така по должина, тоа ќе биде одар. Начело ќе ја ставиме сликата на ката, она убавата во големата рамка, ете така. Гледајте ја добро. Столиците, да. Со едната нога в гроб, ама нас трите снај не испрати таму. Со другата нога здраво се држи, само командува. Расо, расо, расо од Засарми, каде е расо од Засарми? Расо ќе донесе сестрина Павла. Ќе донесе, ќе донесе, кога ќе го донесе? Чедо, знаеш што? Ајде, трчи ти ондека до кај кицата, побарај таму, сигурно им останало нешто. Утри од батето Мислав. Не, на овој. Како дете тална во Белград, посреќа и работа. Ама Белград, за кого бел, бел, за него црн по црн. Што има за јадење? Се смо направили, бате, се! Бабо! Бабо! Пршто си се разгракала, те слушам, што има сега? Колку расов? Па, побарај таму три главици и избрзни. Кога ќе ги правиме тие сарни? Ало? Ништо не слушам. Ништо не разбирам. Дај, мајче, јас. Ало? Ова е сестра ми, Таца. Не е баш толку мудрата. Си остана немажена. Ама жива. Мајче, се јавува Цанде од погребалното од Скопје. Распуди го Тасета. Цанде Златен. Ај, Златен, немој да заборавиш. Ајде, молам, запри негде на брзинка. Аха, земи ми бекутан крем од алкалоид. Угу, така. Цанде, те молам. Сува ми е веќе пресушена. Пуста кожа си суши. Чао, ца, ајде, ца, да се. Видете го Тасета. Цанде од погребалното. Мртва да не сум ако уште утре не се прежени по четврт пат. Ало! Ништо не може да го запре. Бабој дошол од Белград овде да се нагрчи. Бате, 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 бате! Оди спавај во соба. Кој спава? Не спија. Ало! Цан? Што? Комплет? Како? Компче? Ковче комплет со се мртовец? Ами на нашиот мртовец ќе му прави. А комплет со чаршав, прекривка, перниче, па така каже. Ката си има приготвено се. И чаршав, и покриваш од крепсатени, црн комбинезон, и перниче. Ништо купечко не и треба. Не даваат само ковче. Ух, па требаш овде да си го купиме ковчек. Тој те овде даваат само ковчек. Е, кога овде? Ката умре синоќа, Цанде тргна взори. Кога? На полноќ? Да. Немаат моментално поевтини. Нека не купува. Нека не... Како нека не купува? А ката да е смести крај себе како совозач?
Не ти имам тебе, бе, дърво. Ти наистина би я сместил край себе и би я вързал с тоя поясо. Пивни, сине, ке ми ти олесни. Ах, ке ми олесни. И слушай, да знае закопот е во два, немој да ми се довлечкаш во три, тебе ке те закопам, разбра? Што? Текст? Каков текст? Текст за венците. Па препиши таму, веројатно има некој готов. Абе, препиши што било, луѓето препишуваат цели книги па за еден венец. Абе, препиши, напиши среќен роден... Добро, бе, не се сме изгречи. Тоа и така никој не го чита, луѓето препишуваат цели книги, ти реков. На закоп луѓето само ги бројат венците. Препиши кога ти велам. Кирца, чисто е. А оној типон шо видел да здоле? Кој ти бе? Е, оне. Типот е жена. Каква жена? Ѓупка. Пардон. Слушај, да не види некој од нашето озете, сме ја наебале. Ќе му и лапнеме парите на газдата, ќе пишеме по една дневница и претор. Ајде. Знаеш дека овој гумре вујко ми? Како е? Како? Вујко ми болен, мислевме готов е. Туку наедна жугна. Почна да јади. Вујко ми јади, цуре дежура пред куќа. Првиот ден, вториот ден, скина конци. Тука е? А? Не. Ајде, не биди толку суверен.